Opel рекорд од серијата А слави 60 години. Во богатата историја на марката тешко кој може да се мери со овој автомобил кој, како што името му сугерира, пишуваше рекорди. Иако не беше прв модел на Opel кој така се нарекуваше, тој ги представуваше новите струи во размислувањата на компанијата заради што и генерацијски беше означен со првата буква од абецедата. Како пионер на средната класа, купувачите можеа да бираат помеѓу пет карусериски варианти: лимузина со две или четири врати, купе, караван и доставна изведба. Невообичаено за тоа време, доста внимание беше посветено на безбедноста, иако тоа не беше премногу истакнувано во промотивните материјали. Тогаш во прв план беа просторноста и комфорот како заштитен знак на рекорд кој во своите пет генерации стана еден од најславните модели на марката. Брзиот развој на пазарот предизвика и тој брзо да се менува и веќе во 1966-та пристигна рекорд C, кој го зацементира успехот на овој автомобил. Имаше привлечен дизајн и важеше за издржлив, а широката понуда го задржа на високите позиции меѓу купувачите. Започна и интерконтиненталната кариера на моделот, која ја продолжи и следната генерација. Таа постави нови мерила, посебно во дизајнот и моторизацијата, која за прв пат вклучуваше и дизел мотор. Имаше скоро идентични димензии, но сепак беше повисоко позиционирана, што беше одлична стартна основа на петата и последна генерација на рекорд, лансирана во 1977 година. Наследи многу што од предходникот, но за жал не и квалитетот, иако тоа заради стекнатата репутација не се одрази премногу на продажбата, барем не на почетокот. Беше основа и за повеќе интернационални модели на General Motors и под разни ознаки се произведуваше и во Јужна Африка, Австралија и Кореја. Засиленото присуство на конкуренцијата во 80-тите години силно се одрази на рекорд, кој и покрај темелното обновување не можеше да го издржи пазарниот притисок. И во 1986 година беше заменет со Омега.